9:50 примена е дојава за настанат пожар во универзална сала. Веднаш беа испратени две противпожарни возила од близкиот подцентар во населбата Тафталиџе, кои што уште при доаѓањето забележа висок столб од чад и веднаш побара дополнителна помош. Вкупно интервенирани со 9 противпожарни возила со 24 пожарникари. За релативно кратко време, благодарение на пожертвуваноста на колегите, пожарот беше ставен под контрола. Иако имаме висока температура во самиот објект, исто така би сакала да се заблагодарам и на полициските службеници кои ни овозможија побрзо да пристигнеме, како и на јавните предпријатија комунална хигиена и водовод кои се потрудија континуирано да не снабдуваат со вода за да интервенцијата биде што е можно поуспешна. Не, причините ќе ги утврди дополнително полициска екипа која е надлежна за таа работа. Има ли повредени? За среќа, нема повредени од колегите. Она што го добив како информација дека немало градежни работи во моментот, така да нема повредени, само материјалната штета е која што е евидентна. А нешто дополните жители се вели дека има некој што вишеле чад? Па да, имаше густ чад, висок столб на чад, температурата беше доста висока и на соседните објекти кои се во непосредна близина на салата има оштетување на ролетните, имаше висока температура, но за среќа пак ќе кажам нема повредени. Ваша проценка сега после гаснењето на пожарот, колкава штета е направена? Штетата не можеме да констатираме сега, не знаеме што све имало внатре, прибидејќи настана колапс на крувната конструкција. Се уште се работи на догасување, имаме висока температура се уште во објектот, не може да се пристапи до сите места. Она што е битно за нас, интервенцијата е успешна од аспект на брзина на интервенирање и тоа што нема повредени пожарникари и граѓани. Вашите колеги повторно имаа проблем со пристап до жилантите, таму на Партизанска. Речи се секој пожар, истиот проблем, тешко доаѓате до вода. Каде проблемот, кој треба да ги среди за да може да нормално да си ја вршите нашите? За жал, тоа е стара болка. Хидранската мрежа, ние, така речено, никогаш не се подпираме на незе. Секоја се трудиме да донесеме вода на местото на, како средство за гасење, на местото на пожарот, за да бидеме што е поефикасни, така и денеска се организираме со јавните предпријатија, како што кажа, водовод и комунална хигиена. Проблемите се тие константни, но не е тоа основниот проблем. Може да имаме вода колку сакаме кога немаме доволен број на пожарникари. И сега би искористил оваа прилика да апелирам на државните власти кои што е надлежни за одобрување на вработување во противпожарните единици да го земат во предвид дека е потребно што е можно поскоро да се одобри вработување нови пожарникари. Нашата единица функционира со пополнето со 40%, што е недоволно. Во пресред на летна сезона, стварно не знаеме како ќе се одвиваат работите, но ни се потребни нови пожарникари, што е можно побрзо, да можеме да бидеме поекипирани и да одговориме на сите побарувања на нас.